Јужната граница се мониторира и од птичја перспектива со помош на термална камера. Опремата е стационирана во караулата Богородица, која има стратешка позиција во областа. Техничките можности на камерата овозможуваат да се регистрира секое движење и на неколку километри во длабочина или во широчина и да се открие обид за нелегално преминување на границата. На оваа снимка од специјалната камера се гледа група мигранти длабоко на грчка територија, чија желба за влез во земјава ќе остане залудна. Обидите за нелегален влез во Македонија најчесто се случуваат навечер. Мигрантите се ориентираат по реката Вардар и железничката пруга. Товарните возови што пристигнуваат од Грција се проверуваат темелно. По дојава, полицијата изминатиот период фаќа групи мигранти и по околните села. Контролата на јужната граница првенствено е одговорност на граничната полиција. Ова е граничниот камен 59, каде за разлика од 2015 година, сега е мирно и празно. Границата, долж 50 километри, обезбедува македонската полиција, придружувана од колегите од Чешка, Австрија, Унгарија и Словенија. Полициските патроли дневно регистрираат до 40 мигранти, кои се обидуваат илегално да влезат на наша територија. Откако е прогласена кризна состојба поради ситуацијата кај соседите, координирано на наша граница асистира и армијата. Зајакнувањето на силите е доволно за да се амортизира евентуален прв бран на мигранти, а потоа, поучени од искуството од пред 5 години, бројот на војници и полицајци би се зголемил според потребите. Вршиме контрола на државната граница, извидуваме, патролираме, собираме информации, наблюдуваме. Исто така вршиме и асистенција на транспорт на мигранти во случај ако има потреба односно полицијата. Постапуваме согласно пропишаните правила и опасство кој ги имаме. Немаат некој не употребува некоја сила врз нас и ние исто значи врз нив, така да не сме имале никаков проблем се до сега. Ги регистрирате и ги враќате? Да, значи ги регистрираме, луѓево ги спречуваме значи да не го поминат границата нелегално. Празен е и транзитниот центар Винојук, лоциран непосредно до границата. Тој има топла вода и грејење и капацитет за сместување на 500 луѓе. Но мигрантите што сега се враќаат при илегален влез во земјава немаат право да престојуваат во него. Тимовите на Црвениот крст пружаат помош по повик на полицијата доколку е потребно пред мигрантите да бидат вратени на грчка територија. Дополнително се подготвени и одреден број на волонтери кои што во случај на потреба можат и ќе дојдат овдека на терен да одговорат на потребите. Додека во однос на залихите кои што ги имаме за одреден број на луѓе сме моментално подготвени, но секако дека ќе треба дополнителни донатори и дополнителна, да кажем, хуманитарна помош, зависно од бројките и зависно, па ќе речам, евентуално колка број на лица би биле, односно би влегле на територија на нашата држава. Освен внимавање на залихите на хуманитарната помош, Јасмин Реджепи од невладината Легис порачува државата да не им ги ускратува правата на оние што би побарале азил. Да се почитуваат повеќе нивните права на оние кои што сакаат да останат во државава. И околу 370 луѓе за 2019 побарале азил. Најчесто бараат азил бидејќи се семејства кои што останале заглавени на рутата, останале без пари, били измамени од некои криумчари и слично, или бараат азил поради медицински причини. Реджепи изминативе месеци сретнал мигранти претежно од Пакистан, Бангладеш, Афганистан, Северна Африка. Вели дека е помал бројот на бегалци од војните зони на Блискиот Исток, Ирак и Сирија. Тој се радува на успехот на оние кои преку нашата држава стигнале до европските земји. Ибрахим, еден од дечките кој што беше тука неколку месеци е во Франција, учи и работи и земал слободни денови да ги посети тие другите другари кои што биле сместени тука во континерите позади. Има доста такви приказни на млади и на семејства кои што успеа преку релокација да преминат во Европска Унија. Од друга страна, семејството на Хамид, заминато од Ирак поради крвна освета, депортирано е од Словачка назад во татковината. Сликите во импровизираната градинка во транзитниот центар откриваат што име во мислите на најмалите престојувачи овде изминативе години.
Луѓе нема, но влезот на транзитниот центар е претворен во складиште за возила. Оти запленетите автомобили, комбиња и камиони на криумчарите на мигранти, ниту агенцијата за управување со одземен имот, ниту полицијата веќе немаат каде да ги чуваат. И покрај засилената гранична контрола, гевгеличани сведочат дека бизнисот со шверц на мигранти, иако казнив, сепак е жив. Како се движат тарифите за шверц? 400-500 евро. Зависи колко си и так. Они ги носат, ама се договорват негде надбор само. Тука во градот ги нема. Еве. Денови ви имате забележено мигрант? Имше во 5 души 6. Каде ги видате? Доле по ректа одат, шетат. И от ректа им поре се пашкат горе на поризот и терат. Сега се активира и шверцот на мигранти. Како оди тарифата? За колку пари ги пренесат? Не работам, јас то грех да ја намеря. Јас си тука, ако беа имигранти, јас не подавам ништо. Они бегат од нас, да не ја кажеме на полицијата, на војската. Не знам што да кажам. Стварно не знам, оти е стварно недобра ситуацијата. Да ескалира, не знам дали ќе ескалира, ама они стварно сакат да си поминат. А иначе да останат тука, не, нема джелба тука да останат. Странската полиција асистира и во градот. Ставот на државниот врв е целосна забрана за влез на мигранти. Сепак, и покрај прогласената нулта толеранција за транзит низ Македонија, упорноста да се стигне до целта дава резултат за дел од мигрантите. Некои успеваат да се протнат преку порозните точки на границите и да се пробијат до Западна Европа.